Собравме уште еднаш каде прославиме новата година во Дебар Мало со нашето Дебар Малско Оро. Во ова прилика сакам да ги поздравам сите присутни тука, сите вас медиумите, да и посакам нова среќна нова година на цела Македонија, на сите граѓани на Македонија, да имаат повеќе късмет, успех, среќа и радост во новата година. Имам голема чест на новиот кум да му го честитам новото кумство и да продолжи нашата традиција која што наскоро ќе достигне еден век. Така да, куме, честито нека ти. Благодарам. Драги пријатели, пред напливот на светското глобализацијско чудовиште, малите народи, како македонскиот, може да застанат исправено само со традиција. А оваа традиција во Идадија трае денеска 91 година. Без оглед што е мала, без оглед што е мала, тоа е нешто големо за сите нас. И токму затоа, тоа ни остава можност овде, на 1. јануари, на сите македонци, без оглед каде и да се, ние, како Дебармалска дружина, да им порачаме. Додека постојат ваквите мали обичаи, ние
ќе постоиме, без оглед какви се нашите внатрешни или пак надворешни непријатели, а за жал ги има. Да сме браво, живи и здрави и во 2020-та се најдобро. Ако има прашања, слободно, тука сме да одговориме. Најстариот е Вармалец како наш почесен клуб, капитен. Да. Оваа традиција постои, млади, стари, све, само Гордио да не гледа здравје да ни даде.